Социјалните медиуми како една од алатките кои што се многу користени во изминатиот период, а и на кои што младите лица поголемија дел од својото собствено слободно време го поминуваат, се една од клучните алатки и клучните медиуми преку кои што младите лица може, односно младинските организации може да допрат до младите лица. Но таму, обуките кои што ни ги спроведува Институт за комуникациски студии, навистина беа од големо значење за нас како младинска организација, од аспект дека научивме што се нудат социјалните мрежи како алатки, како опции, како може да ни помогнат на нас да стигнеме до што поголем опфат на млади лица. Научивме како да користиме Facebook Analytics, како да спроведуваме Facebook кампањи. Потоа ова навистина во иднина многу ќе ни помогне за да ги реализираме поуспешно нашите активности и да стигнеме до што поголем опфат на млади лица. Имајќи на ум дека тие своето слободно време најголемиот дел од него го поминуваат на социјалните мрежи, вакви обуки би требало да се спроведуваат и за останатите младински организации, како навистина сите заедно би можеле да ги промовираме нашите активности, но и да ги промовираме можностите кои што ги нудиме за младите лица на социјалните мрежи.